Производството на електрична енергија од обновливи извори треба да е во нашиот фокус, но чекор по чекор да се одвива тоа, бидејќи брзи резултати не се можни. Затоа е потребно време, истакна мандатарот Христијан Мицкоски на Македонскиот енергетски форум. Од особено значење да се воочи реалноста и да не се потцени овој мал кревок пазар. Исто така напомена дека енергетската ефикасност во иднина ќе биде главен приоритет на владата. Наспроти енергетската транзиција треба да се земат предвид социјалните аспекти. Тој нагласи дека меѓу првите странски директни инвестиции на новата влада ќе биде инвестицијата во енергетиката, а тоа значи поставување на нов ветропарк помеѓу Карбинци, Штип и Радовиш за производство на електрична енергија. Треба да имаме стабилно и одржливо снабдување со електрична енергија, ако сакаме да расте таа економија. Во спротивно би оделе наназад и би се соочиле со одлив на мозоци, како што се случува сега, 8 од 10 мои студенти си одат надвор, бидејќи тука не гледаат никаква перспектива. И ова е еден огромен предизвик за нас како влада да реализираме нешто материјално, нешто опипливо. И овој проект е дел од нашата изборна програма, ќе биде дел и од работата на следната влада и овој проект го, затоа и се нарекува оваа влада еколошка влада, ќе го намалиме загадувањето во воздухот и ќе го зголемиме квалитетот на животната средина, не само во главниот град, туку насекаде на друго место. Учесниците на форумот ќе имаат за цел да ги отворат прашањата за воспоставување енергетска сигурност и безбедност во регионот, за трансформација на енергетската инфраструктура, за еколошка одржливост, за примената на технологијата и иновациите, како и за финансирањето на реформите кон зелената транзиција.